Наместо зголемување на платите, синдикалците ќе добијат нова методологија за мерење на продуктивноста, поради тоа што се чувствуваат изиграни и револтирани, затоа што владата со новиот ребаланс нема предвидено пари за ветеното зголемување на платите од 2800 денари на вработените во јавниот сектор. Најавуваат генерален штрајк. Ќе остават простор уште неколку дена за да добијат покана за средба во владата за подпишување на колективниот договор. А ако тоа не се случи, излегуваат на улица. Незадоволството е огромно од ваквиот однос на владата спрема нас. Во 5 до 12 да се утврдува и да се бараат изговори дека до сега ќе правиме методологии, сега ќе бараме ние оценување, а веќе, како што кажав, тоа веќе го има во секој закон, во секој колективен договор, тоа само кажува дека колку владата ги почитува вработените работниците во Македонија. Вчера министерот за финансии Бесими во својата нова колумна напиша дека е потребно да се креира нова сеопфатна методологија со која ќе се прилагодуваат платите во јавниот сектор. Во оваа методологија ќе се вреднува продуктивноста, како и одржувањето на стандардот, растот на реалната плата и инфлацијата. Соодветно, кога ќе се постави методологијата, ќе се наменат и средства. Уште во април синдикатите побараа линеарно зголемување на сите плати во јавниот сектор, поради растот на минималецот, но и поради растот на цените на производите и на енергенсите. Тогаш од владата добиле одговор дека усогласувањето ќе биде регулирано со измени во општиот колективен договор. Ако не го добијат ова усогласување од 2800 денари, била дека од септември ќе бараат зголемување на примањата од 18,4%, онолку колку што се зголеми минималната плата.